Е, сега, јас треба да си го кажам урокот. Ние, господин Томо, влеговме во твојата куќа со радост и со веселба. Спала. Дај Боже, за радост и за веселба да пречекуваш гости цел живот. Амин. Амин, Томо. И секому Господ да даде тоа што мене ми го даде. Амин, дај Боже. Ете, ние дојдовме да ни ја дадеш керка ти Милка. За син му на господин Дамо. Бидува, али не бидува. Бидува! Дано, па штом господин Дамо дошел во моја такуќа да ја побара ќерка ми Милка за синот му Коле, јас сум согласен. Еми така. Јас ми му дадам на чедото своје се што ми дал Бог, се што може. И јас си го дадам зборот. Девојчето ми треба. Не треба ништо друго да ѝ дадеш. Не за ќе ја крепи не тоа што ќе ѝ дадеш ти, туку тоа што ќе ѝ купи донесе нејзиниот јунак. Ама не, не сум дојден вамо да правам пазар, туку да ги стиснеме рацете и да се засватаме. Кабулиш, али не? А? Кабулам, баба. Честито! Ајде, сега на све кровати, на све кровата. Ајде, ама духа ти. Спорај ти, чедо, да си ми жива и здрава, весела и радосна, да ми грееш во куќата како сонце довека. Ајде, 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 ти свекро со здраве да си носиш. Ајде, ајде, благодарам. Ајде, свекро, да видиме тебе сега свекро. Ајде, сега да се повеселиме. Кој ќе запати петка? Многи ќе запати петка. Да излезе на вълк. Што мајка барате, бре, деца, по сокаци, бо ниједно дога. Дебре, дебре, ефенди Силјо не исплаши. А ти градот го вардиш или нас не вардиш, а? Не те прашав тоа. А, на старшувачка сме. Кој ще шмршува, бре, деца? Син му на Дамо и ќерка му на Чишкотомо. А, маме? Да. Ајде, со среќа нека им е. Е, не, излезе. Ово се задржав на екет. Не фати полнич. А утре изутре имам работа. Утре е недела, Бреванчо, изгора на тоа Илинден. Каква работа ќе вршиш? Ќе одам сел. Бре, комите да не стануваш. А исто ако затреба. Миле, време е да се свестиме сите.
Prelesno ti je tebe, Vanče. Ti si imaš majka, tatko, braće. A ja skomu da je ostava majkami. Ќе приумреш за леп кутрат. Работа има и тука, миле. Не ода ците коме ти по планињето. Некој треба да остане во градот. Еве ги излегуваат. Да се засолнеме, зашто ако ме догледа кушу лозе, ќе отепа стојам. Хајде. Видели парце колку ваби дарови раздаде Милка? А заедно ли го спремивте чеизот? Заедно и помогнавме сите девојчиња од мало. Е, блазе си, брат ми си ја сакаш уште од малечко и најпосле си ја зеде. Мушо, мушате сте, мушате. Сонки, мне брзе толку. Добро, татко. Пошли добро, Јованчо. Ба се старчаме низ долниот сокак. Ќе пресретнеме Стојанка пред нивната куќа. Хајде. Видаш дека го нема, миле? Ми рече мори дека ќе дојде. Ама ние многу се оддалечивме од нашите. Најдобро ќе биде да ги причекаме. Каква Стоянка? Стоянке! Пусти ја бре куче! Која девојка ми? Ајде, не знам. Ајде, што си? Ајде, води, ајде! Луѓе! Луѓе, предочите ми е грабна ќерката! Аллах нека ни е на помош. Туго! Каде, бре, купи, не знам што си каде? Каде, ќерка ми бе? Луѓе, што чекате, барајте, а луѓе? Ајде, чекате, барајте! Каде? Паце! Паце! Гино! Брзо нека излезат сите! Нешто се случило, брат. Што е? Што има? Не знам, нешто се случува. Никој од десетарите не дошол да јави што се случува. Не. Ако затреба, бидете спремни да се извлечем од градов. Добро. Братеха, што се случило, а? Не знам, бабо. Како? Не ми личи на претес, како да бараат нешто. Доки не ги бараат комитите со фенери по сокаци. Што знаеш? Турска работа. Ќерката ми е грабна! А то! Предочите ми е грабна, ќерката! А ти, без! Ке видиш! Кај мудрот! Кај мудрот! Стојте! Гаори, ќе пукам! Ќерката ми е грабна, ага! Викни го мудрот, ако за Бога знаеш! Мудрот спие! Утре барај го мудрот, пред Гаор! Јас сум, Зенил. Тука ли е јај, Епенди? Овде е.